Значи, денеска сме во Луна паркот, кој што е стар 40 на години, кој што е неатрактивен за посетителите на градот Скопје и оние кои што доаѓаат во градот Скопје. Тргајќи од тоа, градот Скопје уште во 2009 година ја почна постапката за изградба на нов Луна парк. За таа цел на изготвивме студија преку шпанската компанија IDOM. За основа на таа студија објавивме два тендери. На првиот тендер немаше пријавено, на вториот тендер се пријави една италијанска компанија која за жал за малку не ги исполни условите, меѓутоа се уште е заинтересирана. Така да во мојата изборна програма ставено е изградба на Луна парк и јас сум сигурен дека сега после толку анимирање и толку наоѓање на компании кои што се заинтересирани да инвестираат во Луна парк, сигурен сум дека во наредниот период ќе имаме Луна парк во градот Скопје. Студијата е со јавно-приватно партнерство. Луна паркот ќе биде даден на јавно-приватно партнерство на менаџирање на 30 години. Инвестицијата која што треба да се инвестицијата за овој Луна парк е 8 милиони евра, при што треба да има 4 адреналински реквизити. Останатите ќе бидат од различен тип. Ќе бидат наменети, реквизитите ќе бидат наменети за деца, за тинејџери и за возрастни. Така да за сите возрасти на луѓе ќе има забава во Луна паркот. Се надева Луна паркот ќе биде на површина сега на 26.000 метри квадратни, со тоа што со новиот ГУП се даде можност да може да биде изградена површина од 40.000 метри квадратни и со тоа сметаме дека ќе биде поатрактивен за јавниот приватен партнер. Многу е важно тоа што сакаме да најдеме приватен партнер кој што веќе менаджира со Луна паркови и кој што ќе инвестира постојано во атрактивноста на овој Луна парк и конечно граѓаните на градот Скопје, па сметам и пошироко, веќе според студијата не е предвидено само да за жителите на Скопје, туку и пошироко во Република Македонија и останатите држави да доаѓаат во овој наш иден Луна парк и тука да се забавуваат и да остваруваат она што смета дека е потребно од Луна паркот.